на Zoom платформата, веќе го имам колегата Дејан Андонович. Дејан, добро утро. Прво што сакам да те прашам е кога ќе ги отвориме вестите од светот. Првите вести што излегуваат се 5 мина тешко ранети во пукање во Луизијана, пукање во Тексас, најмалку 3 лица убиени. Што се случува во САД? Речи си, секој брифинг, речи си, секоја мисија разговараме на оваа или слична тема, но за нови пукања и за нови инциденти. Се работи практично на почнуваме да ги броиме нападите, нешто како што ги броевме до неодамна бројот на жртвите од ковид во светот од пандемијата на COVID-19. Сега имаме една, би рекол, епидемија во Соединетите Американски држави. Девети напад од март годинава врз цивилни цели на разни локации во Соединетите Американски држави. Едно заедничко за сите напади е дека од чиста причина, без јасни мотиви, барем непознати за полицијата. Подготвувајќи се за онаа вест дека застрелани во Тексас, каде што се тројца загинати, дојде веста дека 5 се тешко повредени на една друга локација, повторно во Соединетите Американски држави во Луизијана. Се работи за повторно 4 лица седеле пред продавница и едно внатре, кога од засега непознати причини влегол вооружен маж, млад човек, кој почнал да пука врз тамошните од чиста мира кои седеле во продавницата и исчезнал, полицијата го бара. Предходно се случи еден друг инцидент, каде што во Тексас, во Остин, поранешен полицаец, детектив, се вели дека афроамериканец застрелал 3 лица и е исчезнат, полицијата го бара. Она што се знае за овој напаѓач, односно поранешен детектив, бил суспендирал минатата година бидејќи извел полов напад врз дете. Значи, сето ова веројатно само ги повторува оние стравувања и заложби на американскиот претседател Бајден поради можноста слободно да се набавува оружје во Соединетите Американски држави, дека буквално секој, за разлика од другите држави во светот, пред се во Европа, па и кај нас, во Соединетите Американски држави буквално секој може да се да купи или да набави огнено оружје, без разлика дали е тоа кратка цевка како пиштол или долга цевка како пушка или полуавтоматско оружје. Во секој случај, веројатно, се предпоставува дека може би се и последиците од пандемијата, која изминативе 14 месеци, и те како многу влијае врз социјалниот, психичкиот, па и економскиот живот на лицата, па оние полабилните, веројатно, некако почнува да манифестираат агресија. Оно што е страшно е дека буквално со овие настани, повторно ќе кажам, девети поред од март годинава, само се покажува дека буквално секој може да се најде на случајно, на погрешно место и да биде застрелан. Ако порано се знаело дека не треба да си ваму или таму за да не ти се случи нешто, сега почнува да страдаат и обични цивили, без разлика дали се на работно место, на аеродром или во продавница. Дејан, она што друго се случува на меѓународната актуелна сцена, тоа е и оној проблем сега кој излезе со Русија и дипломатската војна практично. Протерани дипломати од секаде, ги протеруваат русите ги протераа чесите. Накратко, што се случува во овој дипломатски свет? Јас практично би рекол дека овој пат Русија може би е нападната. Се работи за одлука на чешката влада да протера 18 руски дипломати, повикувајќи се на еден настан од пред 7 години и наводната експлозија во еден магазин во Чешка, во еден магазин каде што загинаа 2 лица. Тие дури вчера од засега непознати причини одлучија да го активираат случајот и да ги протераат овие дипломати. Осомничени се 2 лица дека го извеле нападот, агенти на воената разузнавачка служба. Инаку, според чешката полиција, се работи за лица истите оние двајца агенти кои го имаат отруено Сергеј Скрипал, воениот разузнувач или шпион, кој нели беше отруен со нервен газ. Но оно што е интересно е дека Москва обвинува дека се работи практично за покривање на состојбата, бидејќи Москва вчера само
саат време пред Прага да ја, да ја донесе одлуката за протерувањето на чешките дипломати, излезе со тврдење дека нивната разузнавачка служба да пронашла докази дека НАТО или Западот или веќе не знам кој подготвува воен преврат во Белорусија и уривање на 30-годишниот председател на Белорусија Александар Лукашенко. Па откако беше активирана оваа одлука на Прага, Москва обвини дека практично сакаат да ја дефокусираат јавноста од вистинската причина, односно дека Западот се обидува да гурне да направи воен преврат во Белорусија преку улични протести со цел да го подготви теренот за понатамошните нели операции за одцепување на Украина од Русија на некој начин и ширење на западното влијание до границите на Русија. Русија се разбира, направи контрамерка, протера 20 чешки дипломати. Оно што малкумина го зборуваат изминатите денови, имаше инциденти со Словачка, каде што Словачка прими вакцини Спутник В од Русија, но бидејќи имаше антируско, нагласено антируско однесување, Москва побара Словачка да ги врати сите вакцини кои се добиени од Русија. Значи се работи за еден судир помеѓу Запад и руското влијание. Ке мора оваа анализа да ја продолжиш утре во утрешниот брифинг, бидејќи веќе е време за ново информативно издание. Ти благодарам за ова јавување и за оваа денешна анализа. Благодарам и вас.